Шест проекти од шест општини на истокот се во конкуренција за грант кој го доделува UNDP преку грантовата шема на Центарот за развој на Источниот плански регион. Се работи за сума од околу 33.000 евра, пари кои ќе бидат доделени на најиздржаниот проект. Шесте проекти кои чекаат на овие пари се: енергетска ефикасност во здравствена станица во Македонска Каменица, изработка на технички проект за изградба на мали акумулации во местноста викана Арамиска чешма, изработка на техничка документација и доводен цевководен систем од филтер станица Пехчево до индустриската зона. Трета фаза од етнопарк Зрновци. Енергетска ефикасност за интернатот за деца со посебни потреби во Винички Блатец и изградба на регионален стационар за кучиња скитници. Кој од овие проекти ќе ги добие парите, ќе се одлучи за десетина дена. Одат на регионалниот совет. Седницата на регионалниот совет е закажана за 20 јули во општина Берово и може да се финансира само еден проект. По кои критериуми ќе се избере најдобриот проект? Дали тие предлози се регионални, предлог проектите, дали опфаќаат повеќе општини, дали е она што сакаме да го постигнеме со тој проект, дали може да се постигне во наредниот период во регионот. Овие средства се доделуваат на неконкурентен начин, односно секој центар за развој на регионот во државата ќе добие иста сума на пари за реализација на проект.